Заврши гласањето за нов состав на Советот на Општина Тетово. До 18 часот и 30 минути гласале 27.776 граѓани, од вкупно 84.072 со право на глас, односно 33%. Се гласаше на вкупно 117 избирачки места. Според податоците на Државната изборна комисија, во Тетово имало 43 приговори за лично избирачко право. Прифатени се 38, одбиени се 2. Секретарот на Тетовската општинска комисија Назми Даути вели дека изборите течеле во мирна и демократска атмосфера, со мали технички недостатоци, а било интервенирано и на местата каде имаше листи со опис на избирачки места само на албански јазик. Сите избирачки места се затварана у 19 часот, освен тие гласачи што се наоѓа внатре во избирачкото место, значи така е предвидено и со изборниот законник, мора тие да го завршат правото да гласат. Изборите теча добро, немаше проблеми, инциденти, освен тие технички проблеми што беа у почеток со уредите за биометриско идентификување на гласачи, но бргу интервенираше Општинската изборна комисија заедно со лицата ангажирани од страна на Државната изборна комисија. Ние одма реагиравме, таму кај имаше реакции, ги натеравме председателите или нивните заменици председатели да ги тргнат и тие пропагандни или информативни материјални што беа истакнати на албански јазик, а на некои места кај имавме можност да интервенираме, интервениравме. Во општинската зграда се носат изборните материјали пошто ќе се пребројуваат гласовите и ДИК ќе ги објави првичните резултати. Сега Општинската изборна комисија го прима изборниот материјал од страна на сите 117 избирачки места, значи правиме проверки на записниците број 16 и од кога ќе ги собираме сите 117 записници, ќе ги носиме во Државната изборна комисија и после Државната изборна комисија ќе ги даде прелиминарните резултати и по приговорите што можа да има од страна на подносители на листи, овластени представници на подносители на листи, Државната изборна комисија ќе ги прогласи конечните резултати за локалните избори што се одржа во нашата општина. Инаку во досегашното мнозинство во Советот покрај движењето беса ВМРО ДПМН, Алијанса за албанците, беа и двајца советници од иницијативата Подобро за Тетово. На овие избори има вкупно 13 листи со кандидати за советници.